Тројцата кандидати за претседател кои собраа потписи за да влезат во трката се Гордана Силјановска Давкова, Стево Пендаровски и Блерим Река. Нивните партии очекуваат нивниот кандидат да биде изгласан како претседател за сите граѓани, така барем најавуваат. Но кои се очекувањата на граѓаните? Прошетавме низ центарот на Скопје, каде ги анкетиравме граѓаните за нивните очекувања за претседател. Дали е можно да имаме претседател кој обединува и колку актуелните кандидати можат да ги исполнат нивните очекувања? Повеќето сметаат дека не е можно да имаме претседател кој ќе работи во интерес на граѓаните, а дел од нив велат дека е време за претседател кој обединува. Очекувам претседател што ќе го изберат на фер избори народот. Тој дополни дека не верува дека ќе се избере претседател за сите граѓани. Затоа што до сега пракса показала дека тоа не се случува. Последниот беше покојниот Борис Трајковски. Затоа што веќе партиите го поделија народот и тие ќе се раководат по тој принцип. Според Сергеј Димовски пак ништо не може со сигурност да се каже. Па ќе видиме, ова е тест дали граѓаните поддржуваат оваа сегашна политика или не. Ништо не може да се каже пред да се случат изборите. Но за разлика од него, некои се со многу поцврсти ставови. За народот. Кратко и јасно. Мислам дека е можно. Искуството кажува нешто поинаку, меѓутоа јас се надевам дека некои работи веќе конечно ќе мора да се променат во Македонија. Me vlera, çka është, edhe çka do të jep, çka do të shfaq pozitivitet në mesin tonë. Do thënë një president i cili punon për popullin. Po ata calit të hinë nuk të punon asnjëri për popull. Calit hinë, hinë për veti veç. Инаку владеачката партија го избра Стево Пендаровски како кандидат избран од 31 партија. Стево е човек кој одамна донесе одлука да влече напред наместо назад. Ги избра граѓаните, големи луѓе, локомотиви во владата кои одлучија да одработат во владата за реформите за граѓаните. Одлучија да дадат предност на надпартискиот Стево Пендаровски, изјави премиерот Зоран Заев. И опозицијата својот кандидат го претставува како надпартиски кандидат. Кандидатот Гордана Силјановска Давкова претставува вистински консензуален претседателски кандидат на македонците и на сите граѓани на Македонија, изјави лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски. Поддржувајќи го Блерим Река, кој не е партиски член, Алијансата за Албанците и БЕСА пак истакнаа дека со него ќе докажат дека сме подготвени за непартиска личност да стои на чело на државата. Според партиските соопштенија и според ставовите на граѓаните, кампањата која не е официјално започната ќе се води токму за тоа кој е подобар надпартиски претседател.